Почитувани граѓани, изборот на преодната влада, на новиот министер за внатрешни работи, труд и социјална политика и на тројцата заменици министри со право на вето е само уште еден чекор по незапирливиот пат кој што ќе ги донесе демократските промени во Република Македонија. Почитувани граѓани, задачата на овие луѓе се да бидат контролори на целиот процес и да ја гарантираат вашата слободна волја, слободно изразена определба после долги години во Република Македонија. Во Македонија мора, треба и ќе има слобода и демократија. Учеството во преодната влада на овие луѓе е апсолутно контролна улога за да ја вратиме слободата во нашата земја. А на 24-ти ќе ги вратиме уставните вредности во Македонија, економските вредности за кои што сите се залагаме, а граѓаните во Македонија заслужуваат да ги живеат. Затоа ова денеска претставува само еден исчекор кон трајната определба на секој демократ во нашата земја, предводен секако од Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата.